Добро вечер, почитувани гледачи. Јас сум Драган Милосавлјевиќ, вие следите емисијата Заспи ако можеш. Вечерва имаме многу важна тема на разговор. Ке зборуваме за заштитата од пожари. Никој ова нека него сваќа како некоја непотребна, сувишна, одвишна тема, се извинувам, затоа што е екстремно важна. Впрочем, пожарите, кои едниот се случи неодамна во Тузла, каде што загинаа многу луѓе, а да не зборуваме за пожарот во Кочани, кој што е веројатно најголемата трагедија од ваков вид во историјата на Македонија, би требало да не ги отварат очите колку е важна превенцијата воопшто на пожарите и колку е важно секогаш да бидеме скоцкани, што се вели, подготвени за сите предизвици од ваков вид. Вечерва на оваа тема ќе разговарам со личност која што е адекватна апсолутно за ова прашање. Се работи за Марија Кокуновска, представник на Сојузот на стопански комори. Добро вечер. Добро вечер, ви благодарам на поканата. Да. Кокуновска, реков дека пожарите во Тузла и во Кочани би требало да бидат еден вид на отрезнување. Долги години, да не речам со децении, кај нас заштитата од пожари. Зборуваме за пожари главно во затворени објекти, не зборуваме за пожари на не знам во природа, иако во урбани средини така. Пожари, да. Беа сваќани здраво за готово, едноставно имам впечаток дека дури институционално, а и граѓаните едноставно како да прифатија дека тоа не е ништо посебно, ништо особено важно и често пати имаме можност да видиме една слика на заштитата од пожари оставена на забот на времето. Дали сум во право за почеток? Точно е, да. Темава е актуелна сега, меѓутоа актуелна била исто како што напоменавте пред 5-10 и повеќе години. Во дел кругот таму каде што треба, меѓутоа не доволно да допре до граѓаните и да оние сватат важноста на темава. И сега важноста е во градење на култура на превенција, градење на култура на едукација, каде што сите граѓани, затоа што ова е тема која ги опфаќа сите возрастни групи. Апсолутно. И тука, нели, почнувајќи од потенцијалната можност за случување на пожар во домакинствата и во деловните единици, сите тука ги опфаќаме, значи не ги делиме на јавен и приватен сектор. Така да, дефинитивно дека е важна како тема, потребна е се поголема афирмација, медиумска пред се. Јас во неколку наврати... Меѓу другото и ова емисија со таа намера. Да, ви благодарам на поканата. Повикувам се повеќе емисии да имаат медиумите и од ваков тип согостувања, меѓутоа потребни се и од едукативен карактер за сите возрастни групи, како што кажав, да бидат опфатени, да може да го разберат, нели, секоја возрастна група. Се разбира, едно е за деца, друго е за возрастни, трето е за највозрастни. Така, меѓутоа треба. Да. Рековте, да треба да развиеме култура на едукација, но претходно претпоставувам треба да развиеме свест за самиот проблем, за самата опасност. Како тоа ние си дозволивме, можеби не е ова адекватно прашање за вас, меѓутоа ние како општество, јас имам впечаток дека си дозволивме да го оставиме некако да лебди во простор. Па, дефинитивно е оставено, затоа што оваа ситуација која ми се случува сега, односно настаниве кои се случаи, Кочани, имало пожари пред Кочани, болницата во Тетово, Кејазде имаме, имаше и ред други за урбани пожари. Нема да зборуваме за оние несреќи кои што случуваат во домовите, кои што така секоја година ги има едноставно. Апсолутно, и за кои понатаму во емисијава би сакала да нотирам неколку клучни точки кои би требало граѓаниве да ги имаат на ум како начин на превенција на тие пожари. Како се случи, значи ова е ситуација која моментална е затекната како ваква, но не е нова. Значи доколку истражувате подлабоко и ретроградно се вратиме на назад, од тоа како функционирала институцијата која е надлежна, да кажеме, меѓутоа не е единствена институција, зборувам за Дирекција заштита и спасување, но морам да нотирам дека не е единствена институција која е вклучена во процесот на заштита од пожари.
Ке се наути генерал Стојан Чангелов ако се го спомнуваме. Се па шегам, не, се шегам. Се надевам нема, ајде да се наути негово право. Не би се наутил затоа што во многу наврати и секогаш потенцирам и апелирам и тоа едноставно мора да биде така. Во оваа тема заштита од пожари има 3 чинители кои ја прават, односно ја креираат моменталната ситуација. И сега тука е дирекцијата, еве, веќе ја споменавме како главен регулатор, меѓутоа не и единствен и клучен. Тука се вклучени, еве ќе споменам неколку веќе кога тргнавме институцииве, Министерство за транспорт и врски, Биро за јавни набавки, понатаму во емисијава ќе дадам краток осврт зошто се овие институции вклучени, Институт за стандардизација, Институт за акредитација, Министерство за економија и труд, сега нели поново, локалната самоуправа, така да има многу институции кои се вклучени и кои треба да бидат. Сега вклучени се, меѓутоа треба многу за да кажеме дека активно, да. Меѓутоа претпоставам дека целиот овој систем од институции мора да функционира хомогено, максимално координирано за да може да го добиеме посакуваниот резултат. Така, и тука еден од можеби еве клучниве моменти да кажеме, еден од проблемиве каде што нема координација, а и како има поврзаност во темава заштита од пожари. Започнав да кажувам кои се трите чинители на оваа ситуација. Да, значи тргнуваме од дирекцијава како главен регулатор, понатаму се компаниите корисници на услугите и компаниите даватели на услугите, односно компаниите кои даваат услуги во делот на заштита од пожар, превенција, сервисирање на опрема, инсталација. Опремата, што инсталираат и така. Да, и ги едуцираат, значи треба да ги едуцираат корисниците на услугата, тоа се фирмите, односно правните лица. И сега што се случува тука? Повторно нема да се налути Стојанче, меѓутоа сликава е таа и зборуваме во насока на подобрување на ова, односно зајакнување на координацијата помеѓу овие 3 чинители. Слаба е контролата на нас фирмите, да кажеме, јас доаѓам од приватен сектор. Слаба е на нас, слаба е на нашите корисници. И тука се јавува тој вакуум простор за, еве да кажеме, манипулација можеби или правење на действија кои доведуваат ситуацијата да биде тука каде што е. Така. Може да ми обясните каква е фактичката состојба со, бидејќи јас ќе ве прашувам сега лаички, вие сте експерт во оваа област, јас сум неук, ќе кажам, меѓутоа ме интересира многу како и повеќето граѓани. Каква е фактичката состојба со, кажавте за институциите? Да. Со опремата која што во овој момент се наоѓа на секој чекор или би требало да се наоѓа заштита од пожар? Јас би се задржала само кратко на институциите, би кажала еден податок од каде што сметам дека секој еден граѓанин би добил многу јасна слика како стои ситуацијава и сметам дека е крајно време за вклучување на алармот за промена на таа ситуација. Значи, јас правев едно мало истражување кој претходно сум го искажала во јавност. Значи, како податок, користиме јавно достапни информации од Централен регистар. Во моментов, значи ова се податоци од 2024 година, има 122.602 правни субјекти, значи регистрирани, на кои треба да се изврши контрола. За таа контрола што зборувам. Сега, во податоци кои се наоѓаат на страната на Дирекција заштита и спасување, за 2024 имало планирано 1230 надзори, од кои 723 редовни, 154 вонредни, 353 контролни. Значи, ова се колку биле планирани. Ќе дадам еден податок на заклучени инспекцијски надзори. Планирани за 2023 биле 723, а извршени биле 643 редовни. И сега, споредбено со бројот на правни субјекти, значи тоа не чини ни 10% на извршена контрола. Ова е екстремно малку. Да, значи нема ни 10% на извршена контрола
на правните субјекти. А колку би било на годишно прифатливо ниво? на годишно, колку би требало да биде? 100% верувам не може или Па 100% не, меѓутоа сметам дека над 50%, Над 50? би требало да е Но некоја... ова е ништо, 122.000 Да. компании вие зборувате за 700, тоа не е ништо, тоа е Точно. помалку од 1%, или јас сега, сум математички слаб. па тоа се јавно повторно ќе нотирам, јавно Достапни достапни информации. информации, значи секој што сака да направи и верувам дека информациите се достапни точно за правење на некоја статистика и за... Па може ли да направиме некоја паралела со овие што ги Анализа. нарекуваме развиени земји, не знам, еве, во Германија на пример или во Швајцарија, каде што многу се внимава, претпоставувам дека процентот е драстично поголем. Процентот е драстично поголем, меѓутоа уреденоста е сосема различна. Значи еве ќе ги земаме како најпозитивни примери кои ние се трудиме да се доближиме, меѓутоа сметам дека треба од корен да се почне, затоа што доколку сме го постигнале некое ниво, па да се доближуваме до некои земји кои се тотално, меѓутоа ние сме практично на почетокот со ова, според мене. Верувам дека многу од колегиве ќе се сложат. За жал, И добро. сега, друг податок, кој исто така е јавно достапен на веб страната на Дирекција заштита и спасување, низ цела Македонија покриваат 17 инспектори. За сите можни Да. приватни компании. Цела Македонија обслужува... 17 луѓе. Да. Па тоа е сега повторно ќе биде малку смешно јас да велам па ова е ништо, па вие велите да ништо е. Сега не можеме тука да кажеме дека е виновна дирекцијата. Значи тука затоа ги не случајно ги набројав Така. институциите. Еве ќе земеме Министерство за економија и труд. Под Министерство за економија и труд е Агенција за вработување. Образовниве институции. Значи треба да земеме во предвид дека веќе подолго време кај нас во образовниот систем нема инженер за заштита од пожар. Иако мора да го има, или? Или треба, треба да го има, еве, ова ни е индикатор дека треба да го има. Затоа што оваа бројка, доколку се вратите ретроградно исто така во извештаите на дирекцијата, не е од сега. Затоа реков, ова е моментална, меѓутоа не е нова ситуација. И сега ако секоја година нели дозволуваме да ни се случуваат 17 инспектори, тоа е можеби се помалку во моментов. Сега не знам. Можеби некоја во пензија, кога да. е ажурирана последно, искрено не пишуваше, но тоа е тој податок и го има некој си 4-5 години уназад дека се 17 инспектори. Бројот на контроливе се движи во тоа што го кажав, така да ова е повеќе од алармантен индикатор дека треба да се превземе нешто. Дека треба да се вклучи и образовниот систем, дека треба да се вклучи Агенција за вработување, дека треба сите институции да се вклучат едноставно, затоа што не можеме да ја обвинеме самата дирекција. Се разбира, ќе ви речат толку се нашите ресурси, тоа се нашите, не знам, парични средства, толку меѓутоа не не верувам дека никој не побарал нели кадри или дека факт е дека нема репродукција на кадри изминатите можеби 10 години. А зошто? Не е атрактивно? Па, јас сметам дека не е атрактивно. Од она што јас сум правила некои истражувања, сме иделе пред 2 години сме иделе по школиве, да кажеме, сме ја презентирале како струка и сервисир на противпожарна опрема и инженер за заштита од пожар и здравје и безбедност при работа како профили. Искрено немало ниту слух, а со тоа што нема слух, веројатно се навраќаме на почетокот на разговорот, нема едукација и доволна свесност за важноста на оваа професија, можам да ја наречам професија, и колку лицева ќе придонесат во општеството со оваа професија. Така. И сега, вие зборувате институциите дека имаат недостаток на кадри, Да, има системски проблеми. Да, тоа е еден од проблемите. Проблемите. Да, сега јас сакам од другата страна да го погледнам. Добре. 120 и колку илјади ги спомнавте правни субјекти. 122, 602, значи во Вие сте моментов, прецизна, во да. моментов. Така. Би требало сите овие луѓе што се на чело на тие компании Точно. да имаат природно слух, чувство на Да. одговорност и без никаква инспекција да бидат
бидејќи знаат во законите, претпоставувам пишува, верувам дека да. Да, потребно ви е апсолутно. во секоја компанија, во секоја не знам просторија да имате тоа и тоа, треба да имате човек задлежен за тоа и тоа. И би требало природна одговорност да имаат некоја здрава, логична, тоа да го направат. Меѓутоа се покажува дека и тука ние имаме голем проблем. Апсолутно, да. Проблемот е што повторно ќе нагласам тоа што го кажав и на почетоков, не ни постои таа култура, да кажеме, или свесност. Секогаш се оди на задоволување на оној минимум законски регулативи, тоа што мора, па дури некаде сме наидувале и од тоа што мора дека ајде доколку има потреба. Значи, знаеш што мора, ама кога ќе дојде, нели, инспекција обично кога ќе дојде или тогаш. Па да донесеме од ке пријателите. Да. Има и такви случаеви, сега... Но кочани ни се случи, предпоставува, меѓу другото, и заради тоа. Затоа што собственикот, тама сега не сакам да навлегувам во некакви теории, меѓутоа, собственикот вложил големи пари за таа дискотека однатре да делува убаво, пристојно, атрактивно, немал проблем да плати илјадници евра, можеби за да му дојде некој познат пејач и не знам што, но имал проблем да обезбеди, не знам, врата и да обезбеди заштитни средства, што е каде помалку од она што ќе го цени да набавиш добар пејач, сакам да кажам. Нема споредба, мислам. Мислам, нема ни споредба, така. Дури се опрашање и смешно мали пари. Загрозуваш безбедност, видовме за жал во тој случај, катастрофа ни се случи. Значи, конкретно за кочани кога зборуваме, тука буквално од самиот почеток има пропусти од проект, односно тој објект не ни смеел да биде тоа, токму така. Да, апсолутно, и тука веќе сметам дека не ни би можеле понатаму дека треба да поседува тоа и тоа, едноставно дека во тој објект не смеело да се врши дејноста која треба. Еве го Министерството за транспорт и врски, каде што ќе земам практики од другите земји, каде што сме иделе на едукации се, постои категоризација на објекти во делот на заштита од пожар. Сега, според категоризација на објекти, во тој објект смее да има дискотека, не сме. Значи, е по некој си стандард, нели, спаѓа во таа категорија или не спаѓа во таа. Сега, доколку спаѓа во таа категорија, еве да кажеме дискотека, точно се знае и нашиот закон предвидува, нели, што треба да има еден објект, меѓутоа, како еве една позитивна пракса ќе ја земам од соседиве, во Грција тоа е многу добро функционира. Едноставно дека доколку сакате еве кафич обичен да отворите, дали според категоризација може да се отвори или не. Значи што е намената тоа не може. Значи не е категоризирано за тоа. Готово. Да. Така да конкретно за кочани апсолутно не ни би, значи не во никој случај не смеело да биде. И сега заради тоа не знам, купиш тоа семејство останаа без своите најмили, една траума која што ќе носиме со децени, луѓе ќе одат по затвори, ќе има судења и сето тоа, тој дел мислам да го оставиме на... Еве го моментов, ќе го нагласам кога викам корисниците на услугите. Во случајов, човекот како, значи не навлегуваме како работел, меѓутоа, корисниците на услугите, кога ќе започнат со вршење на дејност, зборувам од 10 квадрати објект, не знам да не некој си тобако. Добро да е тобако, да. Зборувам до најголеми индустријски објекти, они треба да има до таму свесноста да ќе повикаат фирма која ќе им направи елаборат, ќе им направи нели тие документи што се правилник, процена и така натаму, ќе опремат со противпожарна опрема и се, и ќе ги повикаат дирекција заштита и спасување да го оверат дали е тоа согласно законот. Значи, они ќе ги повикаат, а нема да чекаат да дојде инспекторот па да... Она што се случуваше кај нас, може би се уште да случува, така? Па да. Точно се чека да дојде инспектор, така не дојде никому ништо. Тука сметам дека потребно е институционално зајакнување, односно да се сведе на ниво на совет одавно, дека они ќе имаат да се обратат и дека не ако се обратат дека еве нешто сега тука се случува или некој нели заткулисни појави така натаму, до тука треба да биде свесноста да
и од дирекцијата да, ова треба или не треба, или не да се смета дека доколку одредена фирма, например, го има корисникот на услугата, фирмата што работи против пожарна заштита, доколку дирекцијата каже дека има неправилности, значи да не се сваќа тоа пристрасно. Тука не биде навреда, да. Апсолутно. Не се завршил работа. Да. Во сите аспекти пристрасно, и затоа сметам дека главен фактор, да кажеме, во надминување на оваа ситуација за јакнување на ова. Така. И сега спомнавте неколку аспекти. Има еден аспект што се нарекува, јас не го сакам per se, меѓутоа се повеќе мислам дека исправен, а тоа е факторот казни, ригорозни казни. Јас не знам колку вие се заложувате за такво нешто, меѓутоа ако одиме само од совеста, јас мислам дека и во фамозната Германија или не знам која тамо, без ригорозни казни, совеста кај луѓето може и помалку да работи. Сепак. Еве сепак. Во тој аспект, дали мислите дека ригорозните казни, кои што би настапувале повторно, без да се фаќаат врски, без да може некој да се корумпира и така натаму, би завршиле дел од работата? Ако не се? За почеток сметам дека би завршиле, затоа што ситуацијава е доведена, значи моментална е таква каква што е, и сметам дека да, би требало да се започне. Еве, ќе го нагласам примеров, сега дали е медиумска кампања, пиар, некои кажуваат со Албанија. Добро. Значи со дружење на дивоградбите дека... Па, колку што гледам Еди Рама, нема милост. Тоа... Едноставно руши. Затоа викам и многу медиумски... многу медиумска подкрепеност и покриеност на оваа тема. Вратете назад пред Кочани, дали, еве јас сум била на неколку емисии, искрено, да ви кажам, пред Кочани, затоа што јас сакам оваа професија, оваа тема, сметам дека можам да придонесам. Сега преку Сојуз на стопански комори правиме веќе една комора за заштита од пожари, каде што сите компании кои работат заштита од пожар ќе бидат вклучени и ќе придонесеме и ќе направиме промени. Меѓутоа, сами како компании не можеме, ние сме даватели на услуги. Потребни ни се уште двата сегменти за да ја направиме промената. Треба, каде има казни, треба тоа да биде медиумски подкрепено, треба да се зборува за проблемот, затоа што проблемов е многу стар, значи не е нов. А зошто не се зборувало претходно? Веќе друго прашање. Да. Има ли доволно компании кои се занимаваат со заштита превенција од пожари? Има, да. Доволно се вака по... Па... Може да го исполнат потребниот простор? Може да го исполнат потребниот простор, меѓутоа тука се јавува една нелојална конкуренција. Во смисла? Во смисла на нерегулирани цени на пазарот, во смисла на еве го моментов каде го повикав Биро за јавни набавки, каде што се јавува појава на 0,10 денари сервис на ПП апарат. Сега, еве, објаснете ми вие за 0,10 денари што можеме да купиме. А не да сервисираме ПП апарат. Постои таква цена кај нас. Па тоа е навистина нелогично. Тоа е, освен ако не е дел од некој поголем комплект во кој што тоа било само така формално. Па не е, значи ова може да се најде на јавни набавки, нели, договори склучени, не би нормално повикувала. Меѓутоа ова е појава која не е исто така од денес и подитно е потребно да се промени критериумот за избор на најдобар понудувач во делот на безбедноста. Значи и да биде цената не може да биде 0,10 денари. Тоа се подразбира, мислам, логично е ова што го кажувате, не е ни цена, не е ништо. Мислам, логички е, меѓутоа нелогичноста е во тоа што со таква цена кон државниве институции, кон јавниот сектор, затоа што они се вклучени во јавни набавки и со некоја си цена, да кажеме, не знам, 30, 50, 60 денари, што не може да се покрие ни една дневница, тука е квалитетот на услугата и дали воопшто има квалитет? Тука може да зборуваме за квалитет. Значи, тоа е само формалност, апсолутно, за тоа викам, за квалитетот има компании, има квалитетни, има компании кои работат повеќе од 30 години,
Значи имаат знаење, тие се сите од нели пастор и така натаму. Оно што го нарекуваме ноу-хау, меѓутоа се спречени во борбата со нелојалната конкуренција, да. Проблем кој се влече со години, јас сум релативно понова во овај дел, меѓутоа проблемот е исти и повторно ќе прашам зошто никој до сега не зборува на темава. И мене ме интересира, еве искрено се најдам, и мене ме интересира. Да, и зошто никој не афирмира затоа што е голем проблем. Мораше да ни се случат некои фрапантни несреќи за ние воопшто да отвориме очи за да разговараме на темата. Тоа тргнав пред да го зборувам, значи јас имав гостувања пред Кочани, зборував управо истото, може да ќе ви ги емисииве посочам, истово со набавките, да кажем истиве податоци, се ова статистика не, и онак. Никому ништо, да. Ништо. Вие сте кажале нешто, примерно на знаење од страна на гледачите и толку. Ништо, како еве, се појави. Да, но вие не дојдовте овдека за да ни кажете, не знам, не, ја затоа викам, не сте пејачка што ќе ни кажете што ќе ни презентирате вечерва. Зборуваме за многу сериозна тема. Да, ја не кажувам ништо ново, не кажувам ништо нели вау, него повторувам нешто што сум го зборувала пред година, две. Значи го имам зборувано во интервјуа и се, меѓутоа некако не допира до таму кај што треба. Јас се надам дека ќе дојде до правилните уши. Искрено сметам дека сега како комора ќе имаме многу добра програма, значи како ќе делуваме, средби со институциите, медиумска покриеност и сметам дека веќе ќе почне да се движи работава, дека ќе имаме слухи од фидбек, и од владата и од органите, значи ќе дадеме информации, колегиве се со многу годишно искуство, имаат што да кажат, точно ги знаат сите точки, критични точки и сметам дека доколку се слушаме, а не значи не се направиме во ситуација да кој е помудар или кој е значи сите имаме за тоа, апсолутно сите имаме свој придонес, па и тазево што сме во оваа дејност да кажеме, секој има што да каже и мора да се менуваат работи едноставно затоа што еве Кочани ние од срце ве поддржувам во таа намера, навистина очекувам да се појави слухи, со надам дека оваа емисија ќе даде потребен инпут во таа насока. Морам да ве прашам, каква е состојбата генерално со самата опрема во Македонија? Вие зборувавте за институциите, зборувавте за одговорноста, за личната одговорност, за и така натаму, за недостатокот на кадри. Меѓутоа, имате ли представа каква е реалната состојба, не знам, на ПП апаратите? Сега тие први ми паѓаат на памет. Своевремено, паметам во поранешна Југославија уште, имаше оние хидранти за вода во сите влезови. Да, и сега има. Јас не сум сигурен дека ги има секаде. Да, треба да има. Нека ми простат луѓе, јас често пати не ги гледам. Ги имаме овие, нели, ПП апарати, така, тие се оние црвени боци, кои што, меѓутоа... Тие се за некое почетно гасење. За почетно гасење. Тоа е минимумот. Меѓутоа, го имаме ли на секаде? Дали се тие во одржана состојба? Дали се сигурни луѓето дека ако го извадат во даден момент, тоа чудо ќе ја проработи или едноставно се запекло? Па, видете, тука ќе морам да го поделам приватниот и јавниот сектор, затоа што има разлика. Во приватниот сектор, тоа е за поздрав, нели, не е се така црно. Да, веќе, да, подобро е. Покрај противпожарните апарати, веќе се оди на тоа на поставување на системи за детекција на пожар, автоматско гасење на пожар, хидранти, хидрантска опрема, одржување, менување. Што пак е логично, затоа што сепак приватникот сака да го заштити својот приватен имот. Сега, што е проблемот и пропустот кај приватниот сектор? Многу пати се случува, значи има многу примери, они ќе направат што од задоволување на некои стандарди, некои франшизи и така натаму, и они ќе имаат цела таа опрема, но вработените, односно тие што треба, не дај Боже, во даден момент да ја користат, не знаат. Не се обучени во превод. И не знаат дека има. А вопшто не знаат дека постои. Да, значи ПП апаратот, да, пошто нели не може да се одмине. Видите, да. Во многу случаеви не знаат како се користи ПП апаратот. Не знаат, например,
тие што се мапи за евакуација, тоа е многу битно. Од каде треба да се евакуира, затоа што да, може да има некој, не знам, објект, најскапата опрема, најсофистицираната опрема, но ако внатре вработениве не се обучени да ја користат таа опрема и не знаат дека има, исто како да ја нема. Како да ја нема, токму така. И тука апелирам до приватниот сектор да, значи, ние веќе тоа го имаме ставено со Комора во нашата програма и ќе работиме на тоа, да ги едуцираме. Но Марија, морам да ве прашам, што е толку тешко во тој процес, кога вие веќе сте ја набавиле опремата? Кога ете сте ги задоволиле сите стандарди, што е толку тешко на вработените да им да обучите еден, двајца колку е потребно за одредена работа и сите други да ги информирате луѓе во случај на опасност, вака стојат работите? Според мене сите треба да бидат информирани, значи не само еден, двајца, затоа што се случува... Не, мисле за тие што треба први да реагираат. Еве, најчести изговори, да ги кажеме, се застанување на работниот процес, губење на работни сати, што ако двајца тоа не е или тешка наука, не е тоа за наука, физика, не е, да. меѓутоа колку тоа ќе кошта, нели тоа. Значи изговори, да бидеме реални да, изговори. има сега повторно се навраќаме на тоа што го кажував. Изговори има многу, но доколку има контрола и доколку има казни, изговори ќе нема. Апсолутно се согласувам. Да. Што е со општото, со државното, со сечието? Со државниот сектор е малку поинако ситуацијава, најдуваме на многу стари противпожарни апарати кои согласно законот треба да бидат исфрлени од употреба апсолутно. Во делот на повеќето, еве ќе ги земам како пример школи, градинки, клиники, систем за дојава на пожаре, нешто онака баш. Мистериминг. Па да. Иако тоа се најсензитивните места. Во училишта, во градинки се деца, во болници се болни луѓе. Да. Еве го примеров со Тузла, нели, не индицираше. Дом за стари лица беше, да. Да, па дом за стари лица каде што според она што го читав на 5-ти на 6-ти кат имало баш болни лица неподвижни сместени таму. Како е возможно, јас не можам да разберам, Тузла е сепак во друга држава. Како е возможно ние да се играме со судбините и животите на деца и на болни? Јас не можам да разберам. Повторно поради неедуцираност, како што кажавте и на почетокот на емисијата, тоа е точно и правилно, дека менаџментот е тој кој што треба да ги поставува нормите и кој треба да каже дека мора да се почитува. По секоја цена? Да, по секоја цена. Дали некој сака или не сака, дали сака да присуствува или не сака на обукава или... И сите ова, јас апсолутно не го прифаќам моментот дека сето тоа е многу скапо. Колку што јас разбирам, тоа се сосема прифатливи цифри, цени, како да наречам, за кога е во прашање човечкиот живот и здравје. Тоа сакав да го кажам, дека не, мислам, јас би рекла нема цена. Дека апсолутно еве зборуваме за некои навистина минорни суми во однос на она што може да заштити. И позитивните практики од компаниите каде што сме имале например едукации и секој еден вработен, сме инсистирале да секој еден вработен проба да гасне со ПП апарат. Најчесто ќе кажат добро на 20 вработен еден, нели да проба. И многу е интересно кога ќе се согласат сите и тоа го ова не било тешко. Претпоставам дека не е, не сум пробал никогаш. Не е тешко, не е страшно, значи имаме многу коментари. Па јас сум мислел дека ако, значи, он смета или она, како да кажеме, мислам ова го кажувам за да утре ден кога некој ќе го помисли дека е така, да знае дека не е така. Дека ако гаснам со ПП апаратот ќе ми пукне во рака, значи не, он напротив е да не ти пукне него за да ти го спаси. Да, ПП апаратот е потребен за излегување. Секогаш било каде да се влегува. Тоа треба на децава да им се всади уште од најмали нозе.
пред мол, особено во големи простори, мапата за евакуација. Значи точно да знае каде се наоѓа. Во Скопје, како што знам, во моловите има такво Има, нешто. да, има, меѓутоа колку имаме писменост да ги прочитаме тие мапи за евакуација. Не се атрактивни. Ние ги гледаме марките на не знам на бутиците кои што се продаваат. Па не се атрактивни, меѓутоа еве да кажеме и некој да сака или да треба да има едукација, да знае да ја прочита, дека се наоѓа тука, дека има излез. Стоиме, кога сме кај едукацијата? Во момент како стоиме во училиштата? Јас немам представа во училиштата, нема посебни часови за такво нешто. Своевремено имаше. Нема посебни предмети часови. кои слично на тоа нешто. Да, има сега и имаше некој и она како- како се нарекуваат практични часови, Да, кога не да. носеа, не знам, ни покажуваа. Има некои како изборни предмети, заштита од пожар и сега нешто превенција. Па не би требало да биде баш изборен предмет, би Да. требало да биде обавезен. Задолжителен според Задолжителен, се мене збирам, да. и да уште од најмали нозе да ја всади таа култура. Има многу убави примери, има многу убави, еве ќе го земам америчкиот пример или тој НФПА стандард е тоа. Добро. Значи они многу внимаваат на едукацијава на деца. Прават 6 месеци еднаш годишно вежби Вежби. во Што училиштава е за евакуација, погрешно што сметам дека еве доколку компанииве се, мислам не знам дали е соодветна компарацијава, меѓутоа ако компанииве се грижат дали вработениот ќе има изгубени работни часови за децава, ова и како квалитетно потрошено време кое понатаму може би он како вработен веќе тоа ќе го има всадено и ќе треба само да го повторува или да го Да го имплементира во даден момент. апсолутно, да. А што е со состојбата, не знам, сега на памет зборувам, во зградите во кои што се живее, не знам. Во зградите состојбава е лоша, значи Јас тоа тргнав го- од тоа. Јас многу пати Да, кога ќе да. влезнам во некоја зграда, апсолутно не можам да ги видам нити ПП апарат, Да. нити тие фамозни хидранти. Сега- Иако сите ќе врчат тука се е на место. Па- Откривме во последно време дека баш и не е на место. Не е. Хидранти не можам да се сложам дека нема по зградиве. Системи за Ги има, дојава но ги има. Има многу украдени пати црева, се празни да, и има, така. пак исто како да го нема. Да, сега тука би ги вклучила нели овие стамбени управители кои се во Законски моментов обврзани да- законски обврзани да се грижат за стамбените единици, овластувањата или лиценциве за тие стамбени управители се под Министерство за транспорт и врски. И тука повторно доаѓаме до спојување на институционалната поврзаност, односно можеби соработкава на Дирекција заштита и спасување со тоа министерство, односно можеби да се доставува некој извештај за што се инспектираат или проверуваат и како ги одржуваат тие згради стамбениот управител. Па јас не сакам да звучам погрешно, се разбира бидејќи луѓе ќе се спротивстават и веројатно ќе бидат во право, сигурен сум дека тие луѓе во најголем дел се обидуваат да ги исполнат стандардите. Меѓутоа, повторно ако немате Ама треба да им укаже контрола и некој, укажување и да. сето тоа, тие луѓе едноставно може да се најдат во ситуација дека не знаат воопшто што треба да направат. Се сложувам, да, и најчесто е дека не знаат, дека никој не укажал на тоа. Еве сега откако искрено ние многу малку сме имале како приватен сектор, многу малку сме имале побарување од стамбени управители. Не сакам ова никогаш да го кажувам, избегнувам, значи да правам пред и после кочани, меѓутоа еве За жал, понекогаш мора, да. да, после кочани како се случи тоа, значи од стамбениве управители како тогаш добија информација дека значи зградава била и пред тоа и после тоа. Дека нема тоа што е Дека потребно. нема, дека треба да има мапа за евакуација, дека треба и сега тука Но вие велите во голем дел, особено од државниве објекти и постамбените згради, и ако има опрема, таа е стара. И сега некој треба да донесе одлука дека е стар. По стариве згради, да. Но Треба некој треба да да дојде, инспектира, да каже види дека е навистина стара, дека треба Граѓаниот нема појма дали е стара. Да. Вие точно. гледате, не знам, ПП апарати, стои таму Апсолутно. можеби Да, 15 години, да. вие викате, добро, Има ПП апарат. има ПП апарат, Да. немате појма дека тој е запушен, не знам од кога и дека не функционира. Така, повторно се навраќаме на таа контрола дека мора да има, значи капацитетите на Дирекција заштита и спасување под итно мора да се зајакнуваат. Тоа
да се направи некоја стратегија или како и да е, но мора да се работи на тоа. Во однос на би споменала и за противпожарната опрема во територијалните противпожарни единици. Добро, и тоа е нешто што е многу важно. Кај нас многу голем дел е бајата, се извинувам на зборот. Јас морам да напоменам и би сакала да ги поздравам во смисла да поттикнам и други противпожарни доброволни друштва. Од Свети Николе противпожарно доброволно друштво имаат направено одлична анализа на моменталната состојба на анализа на противпожарен сектор во Република Македонија. Издадено е во октомври 2025. Добро. Достапно е на... Самостојно тие го направиле за цела Република? Да. Значи, тоа е одлично. Секоја чест. Господинот Кирил Михајлов, еден од носителите на ова истражување. Супер, поздрав до него. Препорачувам секој што сака и има барем мал интерес на темава да го погледне. Имаат они веб платформа пожарни.мк, каде што буквално во детали не е нели убава сликава тоа што го пишува, меѓутоа може да ни користи како поидовна точка што понатаму и од каде да почнеме. Во однос на противпожарната опрема што ја поседуваат и заштитната опрема, ЛЗ опрема, противпожарните територијални единици, тоа е на многу ниско ниво. Значи, сега црпам информации од нивното истражување. Тоа се гледа и со голо око, ако сме да забележам. Па да. Знаете како, секогаш кога ќе дојде сезоната на летни пожари, ние сите им аплаудираме на пожарникарите, херои, секоја чест, и така е, бидејќи тоа се луѓе кои што се втурнуваат во оган буквално, да спасат и живот, и имот, и природни добра и така натаму, меѓутоа кога треба да им се набави адекватна, нова, модерна опрема, тогаш некако сите сме на... Да, сите на друга страна и друга фреквенција. Многу е алармантна исто состојбава. Имаше своевремено едно противпожарно возило негде во внатрешноста го извадија. Беше, јас мислам, толку старо што она... Просечна старост на противпожарните возила од 20 до 24, така некоја просечна зборувам, има и постари. Имаме и многу постари. Она возило што се сеќавам на него беше како од оној филмот кој тоа тамо пее. Мислам, страшно. Да, тоа беше. Па има повеќе такви. И сега тука се поставува прашање во кое сметам дека господинот Кирил Михајлов ви го препорачувам топло како следен говорител, затоа што треба да се зборува на темава вклучување на доброволните противпожарни друштва. Ги има доста во Македонија. Тоа се луѓе, чекате чисто да расчистиме. Тоа нема врска со професионалните противпожарни екипи, туку се луѓе кои што се организираат Да, баш како доброволна противпожарна единица, меѓутоа се одлично организирани, морам да признам. Значи се однесуваат како професионалци, нема дилема. Да, и во многу дадени ситуации, значи повторно ќе се навратам на ова истражување, мислам не истражување, тоа се статистика што имаат направено анализа, во колку пожари процентуално како се вклучувале. Сега, они имаат па можеби секое противпожарно доброволно друштво имаат што од донации, што од проекти имаат возила, нови возила. И треба можеби како некој позитивен пример или модел државава да види како они ги набавуваат, ако не може да... Но не може ли, господјо Марија, не може ли? Ние сме сепак држава. Имаме многу мани, не велам, но сепак сме држава. Ние едноставно мораме да најдеме пари за такви работи. Не сте ова милиарди, не сте ова инвестиции кои што не знам ќе ја уништат македонската економија. Не е ова нешто што ќе направи страшен, не знам, пад на БДП или не знам што. Да, и не се годишни. Секоја година ние нема да набавуваме возила. Ова е нешто што мора да се направи, чини. Нормално ако некој не краде, ако некој не прави нешто, ние имавме набавка, не знам, некој противпожарно возило своевремено со скали кој што чинеше не знам колку пати поскапо отколку во самата држава што го произведува. Па излезе скандал, па се случи тоа што се случи. Меѓутоа,
да застанеме сите, ова е јавен повик, ова е јавен апел, како сакате, да застанеме сите да речеме, чекайте малку, со ова нема играње. Ова е човечки живот, ова се материјални добра, ова се природни добра на државата, мораме да ги заштитиме. Се сложувам со вас, алармов мислам дека не да е вклучен, него повеќе од тоа. Па добро, каква е реакцијата на не знам, на министерството, морам да ја прашам. Вие одите и разговарате со нив. Каков е, има ли добар фидбек од нивна страна? Па, има добар фидбек, меѓутоа некако оди многу споро. Ова е тема која бара брзина, според мене, бара решавање сега и овде. Сега и веднаш. Затоа што пожаров се случува сега и веднаш. Не прашува така, да, не чека, нема најава. Така да не дека нема слух од институциите, нели, да затворени врати, но тоа се движи многу споро, се поради некоеве немање на кадри, немање на ресурси, и сметам дека треба да се имобилизираат буквално сите чинители тука, па и фирмиве да кажат дека да, окей, зборувам кориснициве на услугиве, не знам, не вршите сервис на ПП апарати, каков квалитет ќе биде што ќе, значи да имаат слух и да имаат заинтересирано што се прави, да ги како што кажав, да ја повикуваат дирекцијата. Тука ќе има проблем, нели, со кадари, со Добро, инертноста мене ме плаши. Јас себе ми паѓа на памет сега нешто. Ми паѓа на памет нешто сега. Например, во автомобилите вие морате да имате, не знам, она медицинска прва помош, како се нарекува, имате и ПП апарат. Јас се прашувам колку од нас се способни, не да е Боже, ако утре возилото им се запали, веднаш да извадат тој да... Па видете, со ПП апаратите во возилата има еден многу интересен момент, може би сте го чуле, во многу малку, да не кажам и во ниеден случај, не се гаси сопственото возило, него се ПП апаратот што го поседуваме во нашето возило служи за гаснење на некое друго. Зошто? Јас имам и мало истражување правено околу ова, затоа што најчесто во паника ние забораваме дека луѓе забораваат дека воопшто го има. Амо паѓа на памет тој што е доаѓа од страна да помогне. Да, и најчесто застанува возило кое гледа дека нели се случува нешто, дека горе или некој дим има од другото возило и го употребува сопствениот ПП апарат за другото возило. Ова е логика. Логика, меѓутоа повторно свеста кај сите и во сообраќајот и генерално мора да се подигне. Чисто еве како заклучок, што сме на крајот на емисијата. Значи, ако разбирам добро, едукација е нужна по сите основи на сите сфери од животот. Мора да има јасна поврзаност меѓу сите институции. Мора приватниот сектор да преземе својата одговорност, дека нема играње со овие работи. Мора и тамо каде што државата е директно вклучена, условно кажано, да си го одработи својот дел, мора да бидат одговорни и управители на станови, директори на училишта, не знам, директори на болници, на било какви институции. И сето тоа да се вклопи во еден одличен механизам кој што ќе врти. Апсолутно, тука само би нагласила нешто кое сметам дека е многу битно да се каже. Во институциите, државниве институции, најчесто за задолжени лица за следење, да кажеме, на делот на имплементација или како доаѓа, кој сервисира, како се дали се сервисирани, се лица кои се со несоодветно, ајде нема да речам образование, знаење или предзнаење на оваа тема. И сметам дека исто така една од точкиве на кои треба да се работи, треба да бидат вклучени лица кои имаат барем базично предзнаење на оваа тема. Првиот момент е да се избегнат тие манипулации, значи доколку човекот не го обвинуваме затоа што
едноставно, не знам, бил дојден со некоја си работна позиција и кажале тоа се случува и тоа го има и затоа и го Му го нагласувам. наметнале практично, така? Да, ете така наметнато и сега ти треба да бидеш тука, значи не е виновен ниту човекот, Тој не ни сака, веројатно. Веројатно, меѓутоа знаеме, нели како е, Мора, мораш, си рекле и се што ќе сега правиш. он е тука, он нема знаење, простор за манипулации, за има. И сега, според мене, дека исто така тука треба, можеби, дали дирекцијата, дали Министерство за, не знам, економија и труд, дали некоја од институциите, пак кои се вклучени во овој процес, треба да дадат можеби некоја база на лица кои ќе бидат задолжени за следење на овој дел во институциите, во јавните институции. Мене ово оптимистично ми делува, морам да ви признам. И мене оптимистично, меѓутоа не е невозможно Не е доколку невозможно. го поставиме како некоја долгорочна цел, да кажеме, и го поставиме дека е потребно. И го поставиме дека тие се соочиме со фактот дека тие лица не дека не треба да бидат таму, меѓутоа нивната неедуцираност и нивната, значи не од што не сакаат, незнаење на темава, верувајте, значи ги доведува во многу незавидна ситуација и сметам дека и ова е едно од прашањава на кои треба да се работи. Исто е ставено во точкиве на нашава комора. Така да имаме многу работа. Многу работа. Јас се надевам дека оваа Да. емисија малку од малку ќе помогне во вашите напори, во отварање на свеста генерално на јавноста за овој многу важен Се дел, надевам и сегмент јас, од нашиот да. живот. Марија Кукуновска од Сојуз на стомаските комори, ви благодарам за гостувањето. Ви благодарам и на вас. Да, почитувани гледачи, тоа беше се за вечерва. Верувајте, човечкиот живот нема цена. Имотот има цена, меѓутоа сакате да го заштитите и него. Заштитата од пожари не е игра и верувам дека ќе мораме сите сериозно да се зафатиме со решавање на проблемите кои што се однесуваат на ова прашање. Како и да е, ова беше се за вечерва, утре во 15 часот се разбира и репризата издание на оваа емисија. Јас се закажувам нова средба утре вечер во 22:30 со мене и со нови гости. До тогаш пријатно.